Конечно, после многу неизвесности, Jaguar Land Rover се враќа во нормала. Производството во сите фабрики е рестартирано после сајбер нападот кој се случи на почетокот на минатиот месец. Исто така и работите на трансформацијата фабриката за производство на електричните модели, проект вреден 500 милиони фунти, повторно ќе стартуваат. Погоните се вратија во функција еден по еден, но производствениот обем сѐ уште ќе биде ограничен со оглед дека целата процедура мора да биде спроведена во фази и детално контролирана. Се проценува дека како последица на сајбер нападот, Jaguar Land Rover ќе има намалување на приходите во висина од 1,5 милијарди фунти. Според првичните нецелосни податоци, продажбата е опадната за скоро четвртина, што значи дека се продадени за преку 20.000 возила помалку. Владата на Велика Британија ќе помогне во опоравувањето на компанијата и нејзиниот синџир на добавувачи со кредит во висина од токму 1,5 милијарда фунти. Се смета дека со проектот на производството индиректно се погодени 700 британски фирми со околу 150.000 вработени.